почитувани граѓани, почитувани претставници на медиумите. Средствата за Националната програма во земјоделството и руралниот развој од ИПАРД програмата за оваа година се реализирани со учинок од 99%. Ова е историска година во која државата за прв пат не плаќа пенали за неискористување на овие европски пари. Преку ИПАРД 2 програмата досега се склучени 1441 договори со вкупна вредност од 32,2 милиони евра. Благодарение на мерките и на политиките на СДСМ за развојот на земјоделството и искористеноста на средствата од Националната програма за поддршка во земјоделството и руралниот развој има реализација од 100%. Преку јавен повик, објавен вчера, на граѓаните за инвестиции во преработки и маркетинг на земјоделски и рибни производи, на располагање веќе им се ставени нови 13,3 милиони евра. Со овој повик им се овозможува на фармерите и на земјоделските задруги да инвестираат во опрема и отварање на нови преработувачки капацитети. Преку осовременување на постоечките и отварање нови производствени капацитети, ќе се зголеми производството, пласманот на домашните преработки и девизниот прилив и прилив од извозот на домашните производи. Финансиските средства се доделуваат неповратно, како неповратна поддршка со кофинансирање. При тоа, 75% од средствата се обезбедени од ИПАРД 2014-2020 година, а 25% од буџетот на државата. СДСМ уште еднаш потврдува дека во фокусот е развојот и унапредувањето на преработувачките капацитети во агросекторот. Почитувани, СДСМ посветено се грижи за земјоделците преку бројните програми и мерки, како што се финансиска поддршка за младите фармери од 20.000 евра, поддршка за жените земјоделки, зелената нафта, навремената и неселективна исплата на субвенциите, решавањето на проблемите со откупот. Истовремено, инвестициите во патната инфраструктура, нови водоводи и канализациони мрежи имаат за цел да обезбедат подобри услови на живот на жителите во руралните краишта. Ги враќаме парите во семејниот буџет и обезбедуваме повисок животен стандард за сите граѓани. На прав пат сме.